Овде сме за да ви кажеме како работи антикорупцијската комисија и како истата оваа комисија и помага на власта во манипулативните обиди за купување гласови. Имено, Советничката група на Сојузот за еднината веќе известно време бара намалување на цената на водата во градот Скопје. Ова барање Советот на град Скопје под контрола на ВМРО-ДПМН во одби со образложение дека било во предизборен период. Поради тоа, ние се обративме и до Антикорупцијската комисија, еве го документот, за да добиеме одговор од нив. Оваа комисија, експресно, практично истиот ден кога е доставено ова барање, одговори дека сега не може да се стави на дневен ред точка за намалување на цената на водата, бидејќи веќе биле распишани изборите. Така постапи Антикорупцијската комисија во попрашањето на опозицијата. Истата оваа Антикорупцијска комисија дозволи во истиот овој предизборен период да се расправа за додавање на уште еден ден во неделата кога пензионерите ќе се возат бесплатно. Прво, срамно е Никола Груевски и ВМРО-ДПМН да се играат со пензионерите пред секои избори. Ако ВМРО-ДПМН е искрен со пензионерите, бараме Советот на град Скопје да ги прифати барањата на Сојузот за еднината, сите пензионери, без разлика на староста и без разлика на начинот на кој што се стекнале со правото на пензија, сите денови во неделата да се возат бесплатно. Овој предлог на опозицијата не е предизборен, кој е повеќе пати досега афирмиран во Советот на град Скопје, а мнозинството од власта најгрубо го одбиваше со што се гледа предизборното лицемерие на власта кон пензионерите. Второ, опозицијата и порачува на Антикорупцијската комисија дека и е обврска да се издигне над сервилноста кон власта. Инсистираме да прекине со селективното постапување во комисијата и доследно да ги спроведува врските што ги имаат председателот и членовите согласно Законот за спречување на корупција. Сојузот за еднината постави конкретни прашања за повеќе примери на фрлање лопати од страна на Груевски и власта ни земјата. До овој момент, не само што нема експресен одговор, дали со овие активности власта го крши законот, туку нема никаков одговор од Антикорупцијската комисија. Порачуваме дека ќе бараме одговорност во сите случаеви за непостапување од страна на Државната комисија за спречување на корупција.